Ова е совршена атмосфера, совршено покриена со пропаганда да прават што сакаат. И сите индикатори покажуваат дека се склони на корупција, дека тоа нема да застане, дури ќе зајача и дека единствено нешто што ги води е делување на тој начин. Повеќе од јасно е кога ќе видиш овие две фирми што се изберени да шијат униформи, дека се работи за тешко местење на тендери, за буквално испумпување на пари. Нити има спецификација колку кошта униформата, нити има дебата, нити има период за таа рамка, нити има кои делови од униформа ќе се шијат, нити има бекграунд на фирмите, нити има, да речеме, појавност на тие фирми. Гледаш ги бараат, не може да ги најдат фирмите кај се. И ова е можда стоти тендер ваков откако се дојдени. Да. Цело време збориме ние за вакви тендери чудни. Обезбедување 4 милиона евра, ова 4 милиона евра, она 3 милиона, ова 2 милиона, храна 500.000 евра, патување у Јапонија 500.000 евра. Они го живеат пикот на својот живот. Овие што се околу него на наш грб. И врвот на се тоа е, овие слават у бело со знаменца расположени у парк. Овие у Кочани родители идат у црно со слики на деца и бараат правда, а правда и нема.